Добро вечер и ви благодарам што сте со нас. Ова се насловите од денеска. Колку чини до сегашната кампања на Силјановска, Пендаровски и Река? Викендов, централни митинзи во Скопје. Во Македонија тешко се наоѓа соодветна коскена срцевина. Запишете се во регистарот за да спасите нечи живот. Шансите за секој пациент во Македонија да најде соодветен дарител тука би се зголемиле. Готов е. Порака на големиот опозициски протест во Белград на 1 од 5 милиони. Оставка на Вучич и слободни избори. За еден громогласен аплауз и за едно скандирање Србији, за све оне кои су данас имали намеру да дођу у Београд, али су били спречени. Власта го исклучи мобилниот интернет околу собранието. Известувачите блокирани. Суданците не сакаат воена власт. Лидерот на пучот по само еден ден поднесе оставка. Голем опозициски протест во Белград, именуван како 1 од 5 милиони, на кој се повтори барањето за оставка на Вучич и слободни избори. Голем број истакнати интелектуалци се обратија на протестот, порачувајќи дека со актуелната власт нема иднина за Србија. Скандалозно е тоа што е исклучен мобилниот интернет околу собранието со цел да нема информации од протестите. Екипата на Канал 5 е во Белград и не може да извршува својата основна новинарска функција. Наместо во живо линковско вклучување, во вестите телефонски го бараме нашиот репортер Александар Видиновски. Александар, доколку се слушаме, кажи ми каква е атмосферата на протестот и какви пораки беа испратени. Борче, да почеток една мала корекција дека базните станици не што беа исклучени само во местото пред собранието каде што се одржуваше протестот, меѓутоа беа исклучени во поширок радиус околу централното градско подречје. Ние моментално се наоѓаме на километар и пол од центарот на градот и тука се уште не можеме да добиеме интернет. Тоа имавме проблем дека не можевме да ги вклучиме нашите уреди за да пренесеме секакви сликати атмосферата од протестот. Во тие моменти Серге Трифунович, кој што беше еден од говорниците на протестот, кажа им пред уште на граѓаните дека интернетот е исклучен, дека не можат нормално да комуницираат. Што се однесува до самиот протест, треба да се каже дека тој помина мирно и без никакви инциденти. Барем делот кој што беше пред собранието. Во овие моменти масите се дисперзират во околите улички околу центарот на градот, меѓутоа е најавено дека за околу 30 на минути од сега дел од луѓето повторно ќе дојдат пред собранието, каде што и уште еднаш официјално ќе ги прочитаат своите барања. Дали ќе има нешто ново, освен тоа што веќе ги имат кажано, тоа се барањето за оставка на Вучич, многу се гневни на претседателот на Србија и за предвреме или за предвремени парламентарни избори. Треба да почекаме и да видиме. Имаше голем број говорници и од лидерите на Сдруженото опозиција и голем број уметници, како тие кажа дека тоа што се случува моментално во Србија е не може веќе да се тргува дека претседателот Вучич буквално има приватизирано велат целата држава, медиумите се негови, целиот бизнес се негов, едноставно во Србија мора да се случат промени доколку сакаат на државата нормално да се развива. Што се однесува до политичкото обезбедување, тоа веќе е видливо и околу самиот парламент, меѓутоа и во сите периоди кон градот, имајќи во предвид дека беше најавено дека ова е нели централен митинг и дека и од другите градови ќе дојдат овдека луѓе, што се однесува до масовноста. Моја проценка е дека имаше меѓу 25 и 30 илјади граѓани. Уште нешто повторам, тоа беше мојата проценка. Како и да е, најавени се уште активности, веќе кажав за текот на ноќта, Канал 5 останува овдека во Белград, се надеваме дека ќе ни биде овозможено на нас, меѓутоа и на граѓаните на Белград да го користиме интернетот секако со цел на гледачите на Канал 5. Така, Александар, тука ќе те прекинам и во најавата кажав дека на овој голем опозициски протест во Србија се обратија голем број интелектуалци. Дали може би имаме информација кој беа дел од тие интелектуалци кои што се обратија денеска?
Па имаме изјава, предпоставам, веќе е спремна и од господинот Ковачевиќ, па Борче, мислам да не должа многу дека е вистински момент и да ја чуеме. Сад сте добили лекцију из живота, лекцију из храбрости, лекцију из честитости, лекцију из неустрашивости. Ако се један други неустрашивац појави овде и почне да виче на вас, а неустрашиво је бирао завесе и уносио намештај, не плашећи се ни једног тренутка да ће га огребати. Ако се тај неустрашивац појави и почне да виче на вас, не бојте се, немојте бежати, бежите само ако покуша да буде духовит. 27 година ми на улици бранимо своје достојанство, покушавамо на улици да створимо државу, пошто нам власти то очигледно не знају, пошто власти очигледно не знају шта је то држава. Пошто власти очигледно не знају шта је то народ. Така, Борче, може да најавам и уште еден протест што ќе се случува, меѓутоа овој пат организиран од партијата, Српска напредна странка од партијата на Вучич, го закажа за 19-ти овој месец, кога велат дека ќе се прави протест за поддршка на владата. Тие сметат дека луѓето денеска, здруженото опозиција, интелектуалците, уметниците, денеска што протестираат за Белград, дека се финансирани од странски центри на моќ и дека работат против државата и дополнително ги нарушувале преговарачките позиции на Србија во однос на компромисот што предпоставува едниот период ќе треба да го постигнат со Косово. Еден ваков протест на поддршка организиран од Владината партија се случи и пред некој ден во Нови Сад и практично ова е многу важно и за власт и опозицијата, бидејќи практично овие два политички блока се амбонират своето влијание преку масовноста на протестите. Така што и опозицијата многу работи да има голем број граѓани на протестите, меѓутоа исто така паралелно работи и власта, дека сака да протестот на 19-ти кој што ќе го направи во Белград секогаш да биде помасовен од денешниот на опозицијата. Уште еднаш да повторам и покрај тоа што централниот дел од денешниот протест на движењето опозиција обдека во Белград заврши, најавени се уште активности, веќе кажав, уште еднаш ќе повторам за 30 минути од сега делот луѓето што протестира и организаторите повторно ќе се вратат пред собранието каде што ќе прочитаат пораки. Александар, ти благодарам за информациите од досегашниот тек на опозицијскиот протест во Србија. Еден комплетен извештај за тоа како помина денешниот ден очекуваме во вечерното издание на Вестите. А во овие вести продолжуваме со предизборните активности. Следната недела на 21 април ќе се одржи првиот круг од председателските избори. Викендов во Скопје се одржуваат централните митинзи на кандидатите за председател, поддржани од СДСМ и од ВМРО-ДПМНЕ. Гордана Силјановска-Давкова и Стево Пендаровски. Митингот на Силјановска и ВМРО-ДПМНЕ се одржува вечерва пред владата. Деталите во живо во вестите ги слушаме од Михајло Видимлиски. Михајло, повели. Така е, Борче, ВМРО-ДПМНЕ и кандидатот за председател Гордана Силјановска-Давкова денеска одржува централен митинг во Скопје, поточно пред владата. Митингот кој што е предвиден да започне околу 19 часот. Ние во издание на Вестите разговараме со генералниот секретар на партијата Игор Јанушев. Господин Јанушев, добар ден, ти благодарам што ја прифативте поканата и гостувате. Добар ден, поканата, поздрав до гледачите. Така. За 19 часот е закажан митингот, кои ќе бидат клучните пореки кои што ќе може да ги слушнат граѓаните. Точно така, за неполн часот сега ќе започне огромниот настан кој што ќе биде, како што пишавте, централниот митинг овде во Скопје пред владата на Република Македонија. Истовремено ќе упатам и апел секако до сите оние кои што сакаат да се придружат во нашата борба, во борбата на ВМРО-ДПМНЕ, во борбата на македонскиот народ, коалицијата која што ја направивме со граѓаните, да ни се придружат во борба за правда за Македонија, борба за градење на правна држава и токму тоа се и всушност пораките, носителите, главните пораки кои што ги имаме во целата кампања, кои што ги слушаме од професорката Силјановска, секако од председателот на партијата Мицковски.
Уште една недела практично останува до одржувањето на првиот круг од изборите. Како оценувате досегашниот тек на кампањата, кои се вашите очекувања, како ќе заврши ентон понатаму? Два сегмента има одговорот. Првично би дал одговор во однос на како ние како ВМРО-ДПМН заедно со професорката Силјановска ја водиме кампањата, водиме една навистина жестока кампања каде што се обидуваме на секој можен начин да допреме до буквално секој еден граѓанин на Република Македонија. Веќе неколку пати споделив, знаете, во предплодените часови одржуваме трибини, средби со граѓани, посети социјални групи, од врата на врата буквално на секој еден граѓанин да му ја представиме нашата програма во попладневните и вечерните часови одржуваме митинзи, собири со граѓани по најмалку 4-5, некои дени по повеќе на ден. Од друга страна имаме една кампања водена од страна на СДСМ и Пендаровски, или она како што започна кампањата, со една навистина небулозна изјава, слушајќи од човек кој што нели цел живот го поминал во безбедностните структури, како шпекулираше, односно наведуваше или спинуваше, ако сакате, дека е следен од страна на странски служби, па потоа го видовме како Заев тоа го негираше, една тотална какафонија, пропратена со буквално секојдневни пропусти, небулозни изјави, 102,5% и слично. Истовремено имавме веќе неколку ситуации каде што СДСМ всушност го покажува своето лице и во очина ситуација се обидува на секој можен начин да влие негативно нормално на кампањата, бидејќи поинаку не знаат. Имавме грабеж на рекламен материјал од колата на председателот на Унијата на млади сили од Кисела вода од страна на активисти на СДСМ. Имавме вербален напад, ако што исто така сите го видовме на социјалните мрежи од страна на активист на СДСМ, исто така на наш активист. Автобусите, односно граѓаните, беа спречувани да присуствуваат на митингот во Охрид, беа држени повеќе од еден час, со тоа директно влегуваат и го нарушуваат изборниот процес. Видовме како неколку пати јавно ветуваа дека ќе се погрижат сето тоа да се коригира, да се исправи, меѓутоа тоа не се случува. Знаеме дека се воочена ситуација, знаеме дека се соочени со неминовниот пораз кој што им следува прве на 21-ви, потоа и на 5-ти мај, и ги влечат сите овие потези. Апелираме, очекуваме, бидејќи од власта зависи демократски избори, фери демократски избори, слободни избори, апелираме ова подитно да престане, пошто во спротивно ќе ги подсетиме само дека секој оној кој што се огрешил пред словото на законот, еден ден ќе одговара порано или подоцна. Ви благодарам, господине Јанушев. Ви благодарам на поканата. Така, Борчеве, ги слушнавме генералниот секретар на партијата Јанушев. Централниот митинг е закажан за 19 часот од пред владата. Студија. Михајло, ти благодарам. Председателскиот кандидат Блери Мрека, кој доби поддршка од БЕСА и Алијансата на албанците, денеска ќе одржи митинг во Гостивар. А завршната конвенција е најавена за 18 април во Тетово. ДИК го објави финансискиот извештај за првиот дел од председателската кампања. Кој колку донирал и колку средства досега потрошиле Силјановска, Пендаровски и Река? На веб страницата на Државната комисија за спречување корупција се објавени финансиските извештаи на партиите за првите 10 дена од председателската кампања. Според извештаите, председателскиот кандидат Стево Пендаровски досега има потрошено речиси половина милион евра, односно околу 480 000 евра. Блери Мрека 25 000 евра, а Гордана Силјановска Давкова пак досега за кампањата потрошила 167 000 400 евра. Според деталните извештаи за изборната кампања на Пендаровски донирало само едно лице, Павле Дукадиновски, и тоа сума од 150 000 денари. 10 лица донирале услуги во вредност од 2 до 6 000 денари. Во изборната кампања се пласирани и 10 милиони денари приходи од членарина. На неколку страни во документот е листата на донатори кои плаќале за изборната кампања на кандидатката за председател од ВМРО-ДПМН Гордана Силјановска Давкова. Многу од донаторите давале од 20 до 30 000 денари, но има и такви кои донирале по многу повеќе. Например, Александар Николовски, кој е подпредседател на партијата, уплатил 180 000 денари, а Антонио Милошовски дал 150 000 денари. Донирали Трајко Велјановски, Куце Трајановски, Јане Лишовска и други, сите над 1000 евра. За финансискиот извештај за кампањата на Силјановска реагира од владеачката СДСМ, откаде вела дека е внесен во несоодветен образец, па затоа велат од партијата. Не дава реална слика и не може да се спореди со оној на Пендаровски. Има огромен дел на нереализирани побарувања, неколку кратно поголеми од прикажаните трошоци.
Во ваква форма финансискиот извештај не може да се споредува со оној на представниците на групата избирачи на кандидатот за председател Стево Пендаровски, кој е внесен во соодветен образец, прецизен, реален и со точно наведени ставки кои што ја даваат објективната слика и граѓаните можат да имаат комплетен увид, стои во партиското соопштение. Вкупните приходи за изборната кампања на кандидатот за председател на БЕСА Блерим Река изнесуваат околу 18.000 евра. Според извештајот, ниту едно лице не донирало пари за неговата кампања, а како донатори се јавуваат БЕСА и Алијанса за албанците од Тетово. Дали Македонско-Бугарската комисија ќе ги затвори историските контроверзи меѓу двете земји, што е и дел од договорот за добрососедство? Двете држави покажа одговорност кон своите граѓани со подпишувањето на договорот за добрососедство. Ова го кажа премиерот Заев на денешното обраќање пред Бугарскиот културен клуб. Според него, придобивките се огромни, особено на економски план, потенцирајќи ја изградвата на коридорот 8, кој е во тек, и релациите со бизнис заедниците на двете земји. Имаме стабилна трговска размена од над 500 милиони евра со пораст за 12% во 2018 година. Се надеваме таа трговија ќе расте и меѓусебните инвестиции ќе растат. Затоа што наша заедничка цел на двете држави е трговската размена многу брзо да стигне 1 милиарда евра. Заедничката Македонско-Бугарска експертска комисија деновиве работеше на забелешките во учебниците по историја за 5 оделение во бугарскиот образовен систем и 6 оделение во македонскиот образовен систем за периодите на преисторијата и антиката. За заедничко чествување на Гоце Делчев засега не е постигнат договор и за тоа ќе се одлучува на следната средба на комисијата. Кога ние политичарите ќе се замешаме, ќе ја заматиме работата, затоа во таа комисија нема политичари, има само стручни лица и навистина бидејќи знам добар дел од луѓето и од двете страни на таа комисија, ги знам сите од наша страна. Мислам дека таму има луѓе со интегритет, освен што се експерти, има луѓе со образ и луѓе со разбирање за пошироките историски контексти, така што навистина очекувам добри вести наскоро од работата на таа комисија. Инаку подршка на Пендаровски за председателската кампања му изрази амбасадорот на Бугарија во Македонија Ангел Ангелов, поранешниот председател на Бугарија Росен Плевнелиев и европратениците Андреј Ковачев и Сергеј Станишев. Во Македонија тешко се наоѓа соодветна коскена срцевина. Запишете се во регистарот за да спасите нечи живот. Шансите за секој пациент во Македонија да најде соодветен дарител тука би се зголемиле. Поранишниот градоначалник на Тетово, Алајдин Демири, почина вчера на 65 годишна возраст по кратко боледување. Тој беше градоначалник на Тетово во периодот од 97 до 98. Демири е роден во Тетово, студирал социологија во Сараево, работел како новинар во редакцијата на Албански во Македонската радиотелевизија. Бил професор во средно училиште, како и работен во градската библиотека. Поранишниот градоначалник на Тетово беше осуден на 2 години затвор во 98 заедно со гостиварскиот градоначалник поради истакнување на знамето на Албанија пред општинската зграда. Тој беше ослободен со амнестија. Подоцна беше амбасадор на Македонија во Швајцарија. Од 2001-та работеше и на Универзитетот на Југоисточна Европа, каде како директор на библиотеката се пензионираше во 2019-та. Зошто во јавноста преовладува мислењето дека за голем број случаи на жртви во сообраќајни несреки царува неказнивоста? Потребни ли се и законски измени? Од година до година и пол затвор. Вакви затворски казни добиле возачите кои минатата година судовите ги прогласиле за виновни, дека одзеле живот на улиците и на патиштата во земјава. Но најчести биле условните пресуди, предметите кои ги мониторирале од коалицијата сите за правечно судење. Покажуваат две условни казни во случај со тешки телесни повреди, но и пет условни казни се пресудени за сообраќајки кога имало смртни последици, а само три се затворски казни, и тоа од година до година и пол. Натали Петровска од коалицијата вели дека во јавност се создава слика на прениски казни. Казнената политика генерално упатува на прилично ниски изречени казни за ова конкретно кривично дело. Законскиот предвиден минимум е всушност исклучок во казнувањето. Многу ретко се изрекуваат казни, па и до минимумот. Една статистичка обработка на податоци во текот на изминатата година, например, упати на тоа дека
една третина од пресудите за ова кривично дело се, впрочем, ослободите, односно, извината, се условни изречени казни. Што се однесува до бројот на жртви во сообраќајни несреки, минатата година има намалување. Според податоците од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, 110 жртви имало на патиштата во Зимјева. Во 2017-та загинале 155 лица, 165 во 2016-та, додека во 2015-та загинале 148 луѓе. Последната пресуда, која предизвика низа негативни реакции во јавност, беше одлуката на апелациониот суд да ја намали под минимумот казната за возачот Љубиша Видојковиќ, која пригази студентката Фросина Цековска од Крива Паланка. Коментирајќи го овој случај, Петровска вели дека преовладале олеснителните околности. Пораката е лоша, бидејќи, како што гледате, бројот на сообраќајни несреќи е во пораст. Доколку казнената политика е заострена, посебно за овакви кривични дела, верувам дека тоа ќе влие позитивно на граѓаните и навистина ќе подразмислат, бидејќи овие кривични дела, не дека луѓето ги сторуваат со намера, без друго се тоа ситуации животни во кои што во сообраќајот, кои што не може никој да ги предвиди. Во образложението од апелациониот суд, како леснителни околности за намалување на казната од 4 на 3 години затвор, ги земал признанието на Видојковиќ, извинувањето и каењето, неговата возраст и неосудуваност, но и тоа што Фросина на пешачкиот поминувала на црвено. Семејството и најблиските на Цековска се револтирани од ваквиот епилог, а обвинителството ќе одлучува дали ќе бара преиспитување на постапката пред Врховниот суд. Заклучно со минатата година во Земјава извршени се преку 500 трансплантации на коскена срцевина, за која соодветен донор во Македонија тешко се наоѓа. Деталите од Мирјана Мирчевска Јовановиќ. 3000 граѓани се пријавиле како идни донори на коскена срцевина во Националниот дарителски регистар, Клиниката за хематологија, Министерството за здравство и Институтот за имунологија. Почнуваат кампања «Биди срцевина». Биди херој. 3 чекори се доволни за да се спаси некој нечи живот. Треба да дојдат на Институтот за имунологија и хумана генетика, да се запишат во регистарот и да остават една епруветка крв 5 милилитри. Со тоа, на Институтот ќе се направи хајла типизација, нивните податоци ќе влезат во еден софтверски компјутерски систем и тие ќе фигурираат како потенцијални дарители, ќе можат да бидат модерни суперхерои. Ова е лабораторијата во Институтот за имунологија, каде секој може да добие информација каква процедура е донорството. Конечната цел наша е да успееме помеѓу македонски дарители да наоѓаме соодветни донори кои ќе излекуваат македонски пациенти. Сега имавме и среќа и можност тоа да бидат странски дарители од Германија, од Полска, но конечно се стремиме да ја зголемиме оваа бројка на запишани доброволни дарители, со што шансите за секој пациент во Македонија да најде соодветен дарител тука би се зголемиле и се тоа би одело многу, многу полесно. Од Министерството за здравство и фондот рекоа дека оваа година и институтот и клиниката добиле поголем буџет по направените 3 успешни трансплантации од несроден донор. И таа нова метода стана достапна за сите наши пациенти кои што од сега натаму нема да мора да се патуваат и да се малтретираат на лекување во странство, ќе биде тоа многу на поквалитетна услуга заради тоа што се спроведува тука блиску до нивните домови. Зголемувајќи го годишниот буџет кој фондот го одвојува за хематологија од 5 милиона евра годишно во 2018 година на преку 6,5 милиона евра за 2019 година. На денешната работилница учествува и професорот Сорбона од Париз. Доктор Мохамед Мохти посочи дека само 30% од заболените со леукемија може да се спасат од нивните близки. 70% се запишани во кодовите на генетиката во луѓе кои може би само поминале покрај вас, или луѓе кои сте ги виделе на репортажи што живеат на сосема друг крај, во Европа. На територијата на општина Карпош денеска успешно беше реализирана екоакција. Изминатите денови садевме нови дрвја и ново зеленило на повеќе локации. Денеска се раззеленуваат и жардинерите во Портавлаја на Плочникот за прв пат после долги години. Во текот на вчерашниот ден, како дел од акцијата, училиштата и градинките ги чистеат темелно нивните училишни дворови. Потребата или борбата со аерозагадувањето е континуирана и не е само во зимскиот период. Две
крупни причини има за во аерозагадувањето, тоа е отпадот што потоа се пали, а што го фрлаат граѓаните, и секојдневното собирање дава помала шанса некој тоа да го направи. Излегуваме за да се расчисти смет од ѓубрето што го има од кантите, од парковите. Пробуваме да биде окей. Родителите да ги образуваат повеќе своите деца, да ги воспитуваат и да зборуваат за хигиената општо. Ви благодарам за вниманието. Пријатна вечер.